На 6 јануари годинава Агенцијата за храна и ветеринарство го потврди првиот случај на присуство на болест африканска свинска чума во две одгледувалишта во Делчевското село Драмче, каде се угинати 14 свини. Директорот на Агенцијата Никол Чебабовски донесе решение со кое нареди преземање на контролни и заштитни мерки за контрола и сузбивање на болеста, а за појавата на болеста официјално ги извести и Светската организација за здравствена заштита на животните и Европската комисија. На целата територија на Македонија се забранува промет и движење на свиње, одржување изложби или друг вид спортски или културни настани за сите приемчиви животни на оваа болест, а до крајот на месецот ќе се спроведе и вонреден попис на свињите и клинички предглед во одгледувалиштата. Во сите ловишта во источниот регион во кој спаѓаат општините Берово, Виница, Делчево, Зрновци, Карбенци, Кочани, Македонска Каменица, Пехчево, Пробиште, Пчешиново, Облешево и Штип, каде целосно е забранет ловот за сите видови на дивеч, ловните друштва и концесионерите на ловиштата имаат обврска согласно донесеното решение да вршат пребарување на ловиштето за пронаоѓање на угинати диви свиње, земање мостри од истите и нештетно отстранување на угинатите диви свиње. Пронајдените угинати диви свиње треба да се пријават кај официјалните ветеринари. Стручни тимови, составени од представници од Агенцијата за храна и ветеринарство, Министерството за внатрешни работи, како и представници од Локалната самоуправа од Општина Делчево и од ветеринарните друштва, се на терен и ги спроведуваат наредените мерки со донесеното решение. Во меѓувреме, Црна Гора е прва држава која што го забрани увозот на свинско месо од Македонија поради појавата на африканската свинска чума.